Во вестите на Имнет телевизија ќе гледате. Пуштена во употреба фотоволтаична централа поставена на кровот на Штипска апелација. Ова е прва судска институција во државата која сама ќе произведува електрична енергија. Нема линеарно зголемување на пензиите, пресече министерката Тринчевска. Пензионерите, вели, може да протестираат, но со нив повеќе нема да се разговара за мерки кои ќе нарушат стабилноста на пензискиот систем. Колку се почитува безбедноста и здравието при работа на вработените? Закон има, ама каква е неговата имплементација во реалноста? Синдикатите со апели до работодавачите да водат грижа за ваквата проблематика. Македонија повеќе од три децении невидлива на светската мапа во поглед на функционирањето на библиотеките. Се собираат податоци од сите библиотеки во државата со цел подобри услови за работење на ваквите институции. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас!